На полнок завршува изборната кампања. Политичките партии имаат можност уште денес да ја побараат довербата на граѓаните, представувајќи ја својата политичка програма. ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија денес на митинг во Велес, СДСМ на митинг во Гевгелија и Струмица, ДУИ во Чаир, а ДПА со завршен митинг во Тетово. Утре е молкот, а в недела ќе се одржат осмите поред парламентарни избори, кои се воедно и трети предвремени. Пет коалиции и девет политички партии поднесоа 14 листи со кандидати за 123 пратенички места во парламентот. Кај нас пратениците ќе се избираат според пропорционалниот модел, а во диаспората според мнозинскиот. Во 6 изборни единици на територија на Република Македонија ќе се избираат по 20 пратеници, а во диаспората по 1 од 3 изборни единици. Право на глас имаат 1.780.128 граѓани, а ќе се гласа во вкупно 3.480 избирачки места. Во изборна единица 3 запишени се 280.891 гласач. Инаку, в недела ќе се одржи и вториот круг од председателските избори. Во трката за шеф на државата се актуелниот председател и кандидат на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија Ѓорѓе Иванов и кандидатот на СДСМ и Коалицијата Стево Пендаровски.